Африканската чума ги сотре свињарските фарми во Бугарија. Илјадници свињи таму извесен период принудно се колат секојдневно во напорите болеста да се искорени. Дали проблемите со производството на свинско во Бугарија кај нас можат да ја дигнат цената на најбараното месо? Сега за сега нема да има покачување на цената, затоа што Македонија со своето производство го задоволува пазарот за свежо свинско месо во Македонија. Нема потреба, нема да има недостиг на месо во Македонија за да се качат цените. Во меѓувреме, домашно произведеното свинско месо важи за сигурно и со прифатливи цени. Имаме добар квалитет, некаде, и месото, сега кој ти потребувао месо, пресечи тоа, тоа порано беше, знаеш, от тоа, сака тоа ти сече, да, не? Тоа е тоа, што да ти кажам, друго, ја мислам дека добро е сега, сега за сега добро е, што? За тука гарантирам дека е свежо и дека е екстра место. Каде се набавува свинското? Има си, мислам, газдата што си е, Пебо, мислам, главната фирма, има фарма, свиње располага голем број има и од неа, у неделата два пати се коле, два пати се донесува свежо месо. И за тоа се задоволни, мислам, муштериите. По тоа ние гледаме место како ни се троши. Цените малку може да се по-скапи, а за квалитета добро, ја мислам. Цената може да е малку по-скапа. Какво месо е сега во летниот период трошат? А, кај нас е претежно свинско. Ние не гледаме што е квалитет, не го гледаме што е по-ефтинко. И затоа нашите фарми ке стоат свинјарските и свините и некја се слуша на телевизија дека болеса се појавила у Бугарија и Румунија и ние па се увезуваме месец. Македонска работа, бе. Ефтинко да е, ама ако е лошо. Сепак, иако мал потенцијален ризик за повисока цена на месото има и тој се однесува на она од увоз. Меѓутоа, не знам како ќе биде, како ќе се однесуваат преработувачите и дали цената на замрзнатото месо, што го потребуваат преработувачите, ќе се зголи. Затоа што цела Европа и цела Кина, Кина се предпоставува дека има уништено околу 200 милиона свиња. Тај недостиг на свинско месо може да влие на покачување на цената. Единствен начин за 100% сигурност и за безбедноста на месото и за цените е потполно редуцирање на увозот на ова месо во замрзната варијанта, бидејќи домашно производство во Македонија за наши потреби има доволно и тоа по иста цена. Во моментов во Македонија има околу 196.000 товеници и годишно се произведуваат околу 13.000 тони свинско месо. Во меѓувреме, за да се спречи појавата на болеста африканска чума, се преземаат низа намерки. Дозволен одстрел на дива свиња, дезинфекција на граничните премини, заплена на сувоместни производи од патниците, биосигурносни јазли во фармите и најава за уништување со надокнада на сите мали фарми, кои не ги исполнуваат условите, а се лоцирани покрај големи свињарски фарми.